нашиот познат кошаркар, а сега и кошаркарски тренер во последните неколку години. И го наоѓам на некоја плажа. Дарко, добро утро. Прво за локацијата, од каде се јавуваш? Добро утро, Сашо. Драго ми е што е слушам и гледам. Се јавувам од Грција, сум на еден мал заслужен одмор. И бидејќи слушнав дека во Скопје е 40 плюс, пробувам некако да ви ја оладам атмосферата. Да, ја оладуваш атмосферата, и да ја расипуваш. Ние овдека во студиото секако ќе стигнеме до 40 степен. Убава е таа Грција, немам што да додадам, утринава гледам и плажите се релативно празни, бидејќи работен ден, ама ќе се пополнат за викендот, веројатно се ќе биде тотално полно. Дарко, неодамна подпиша нов договор за МЗТ за тренерската сезона. Вела тимот што победува не се менува. Што очекуваш, какви ти се амбициите во новата сезона спортска? Па добро, тоа тимот не се менува, тој што победува тим не се менува, ајде да речеме дека може да се земе како вистина. Пробуваме да го задржиме ростерот од минатата сезона, да ги задржиме македонските играчи пред се базата на тимот, бидејќи она што се случуваше лани беше доказ дека токму тие беа оние на крајот кои што даде најголем придонес во остварувањето на целите. Наредната сезона веројатно ќе биде уште поквалитетна, уште понеизвестна, кога ги гледам оние движења на паздарот на кошарката во Македонија и очекувам една баш интересна, се надевам дека и полека и публиката ќе може да се склучи по салите. Очекувам една баш интересна сезона. Во изминатава деценија МЗТ е, може и повеќе, МЗТ е тимот кој што е неспорно во врвот на кошарката, секојаш фаворит и така натаму. Имаш еден хикап 2017-2018, ако не се лажем, кога таја година нешто се случи и така. На што се должи тоа? Зошто е МЗТ толку посупериорен од другите тимови? На крајот да не се сведува се на парите или можеби атмосферата во тимот, добра тренерска работа, добри играчи, навремени подготовки. На што се должи тој успех долгогодишен на МЗТ? Добро, многу фактори влијаат за тоа. Многу фактори. Знаете, претходните децении дека работнички беше тој кој што ги држеше титулите, кој што го држеше тронот во кошарката во Македонија, меѓутоа организацијската поставеност во МЗТ се смени. Инфраструктурно исто така МЗТ во моментов е најквалитетен тим не само во Македонија, туку и пошироко на Балканот, дефинитивно. Поставеноста организацијска, пак ќе кажам, се малце се постави една хиерархија во работењето, се донесува квалитетни тренери, се донесува квалитетни играчи, се посвети многу работа со кошаркарите, со младите играчи. Им се даде на македонските играчи простор да се докажуваат, да добиваат можност. Исто така самите амбиции на тимот со самото играње во АБА 1 во претходните години, сега и во АБА 2 е еден стимул плюс за секој играч кој што е поканет или за кој што ние имаме желба да го доведеме, е стимул плюс да дојде кај нас. Така што МЗТ мислам дека со сите тие некои сегменти, сите тие некои мали делчиња кои го склопуваше мозаикот и застана на здрави нозе и веќе, не знам, повеќе од 9-10 години е на врвот. Дарко, сепак помеѓу македонската кошарка и овие наши настапи на балканско ниво има разлика и не успеваме никако да конституираме еден континуитет на некаков поголем успех и така натаму. Што е причината за тоа? Дали е целата лига причината, бидејќи можеби еден или два тима не можат да чинат, како велат, прогата, нели, една ластовичка, или сепак има некаков системски, да кажем, проблем, зошто македонската кошарка не може ни на балканско ниво да се надева за некакви позначени успеси клубски? Ајде вака. Прво, кога збориме за балканско ниво, ако збориме за АБА лигата како таква се рангира меѓу првите 5 лиги. Зборам за АБА 1, се рангира меѓу првите 5 лиги во Европа, што е едно многу високо ниво на квалитет. И за да се успее да се влезе и во континуитет да се игра квалитетно таму, требаат
пред се многу високи средства, треба неверојатно исто така лобирање во тие организацијски таму нели структури во самата лига, но држи тој муабет дека нашата лига како таква треба тимовите кои што се сочинуваат нашата лига треба да бидат со поголеми амбиции и што повеќе да целат да искачаат во било кој тип на европски натпреварување. Дали ќе бидат тие локални, овде балкански, дали ќе биде Библ лигата, дали ќе биде некој на ФИБА натпреварување или на УЛЕП, тотално небитно. Мислам дека тоа ќе го зголемува квалитетот, ќе сватиме и ние и сите оние кои што работат во клубовите на кое ниво треба да се надпреваруваме и на тој начин чекор по чекор, скала по скала ќе одиме погоре. Еве, за пример ќе ја земам минатата сезона, 4 тима искочија надвор од границите и тоа се виде во игрите во домашното првенство дека тие тимови навистина имаат квалитет и беа тешки противници и меѓу себе и за секој останат во лигата. МЗ, Работнички, ТФТ и Куманово беа тимовите кои што искочија надвор. И тие имаа еден континуитет во играње и пред се не само континуитет, туку игра и поквалитетни надпревари, што се одрази потоа на презентирањето на квалитетна кошарка во самата лига. Дарко, како бивши репрезентативец, каква е состојбата со репрезентацијата? Ќе се радуваме само на учества, да кажем почетни, потоа елиминации, или имаме шанси за некакви поголеми успеси репрезентативни? Ја не сум песимист по природа, меѓутоа треба да бидеме свесни дека постои сега една блага промена на генерации. Треба да бидеме свесни дека ќе ни треба време малце, има некои млади момци кои што доаѓаат, кои се доста талентирани, кои што ќе имаат што да кажат во кошарката на некое европско ниво, меѓутоа треба да им даеме време, треба со нив да се работи квалитетно, треба да се верува во нив. Знаете, концептот на МЗТ е секогаш да има повеќе репрезентативци во своите редови. Ние веќе во овој момент сме со 4 или 5, а може би да се случи да имаме уште некој. Квалитетната работа, пак ќе кажам, вербата и време, едноставно треба време. Имавме голема дупка, имавме голем геп помеѓу генерации, каде што не искоча играчи, каде што не се појавија млади играчи и треба да ги сочекаме овие нови генерации кои што доаѓаат. Мислам дека освен учества во наредниве години нема да имаме некој поголем позавиден успех, меѓутоа можеби за еден олимписки циклус од 4 години можеби ќе имаме веќе први знаци за прва радост. Па кога сме веќе кај олимпискиот циклус, еве олимпијадава само што не започнала, некаква прогноза што ќе биде, ќе има ли изненадувања во кошаркарската олимписка да кажем сезона годинава? Тоа е тешко прашање, бидејќи американците најавуваат Dream Team таму настапи така натаму ќе растурат или има кој да им се спротивстави? Добро, американците имаат Dream Team, србите се тука, као што знаете сите, нели, MVP, државата MVP, како ги викаат сите играчи од сите натпреварување добија MVP а беа срби. Меѓутоа има и други квалитетни држави, тоа таму е стобир на најквалитетното на светот. Да се прогнозира, мислам дека е некоректно. Секако американците ќе бидат главни фаворити, меѓутоа очекувам и Србија тука да умеша прсти, можеби ќе биде кога станува збор за златната медаља. Дарко, јас ти благодарам за ова утринско брифирање. Се извинувам многу што ти одземавме 10 минути. Ти веројатно не си свесен, меѓутоа зад тебе се гледа едно бродче малку во далечината таму на површината на таа мирна вода. Се надевам дека некој те чека таму и дека денот секако ќе ти биде подобар отколку нам овдека во студиото. Дарко Радуловиќ, благодарам за ова утринско кошаркарско брифирање. Благодарам за поканата и уживајте, ладете се тоа. Да, добар ден, убаво пливање.